Како и многу други гранки, така и земјоделието претрпува загуби поради пандемијата со коронавирусот. Поради неизвестност, дел земјоделците се откажуваат од своите површини, а некои трпат големи штети, затоа што им доцнат субвенциите. Па најповеќе сега се јавуваат по однос на тоа кога ќе биде информации барат по однос на овие меркиве, кога ќе бидат, дали се доста има земјоделци кои што се уште не ги добиле субвенциите, па се јавуваат зашто, како. А од однос на стручните совети се разбира во однос на заштитата доколку имаат појава на одредена болест на културите кои ги отгледуваат, се јавуваат за совет што до потребат како да извршат заштита на своите култури. Дополнителен проблем на земјоделците оваа година е и сушниот период. Голем дел од системот за наводнување на работи. Мора да се приориентираме кон системот капка по капка, велат од Агенцијата за потик и развој на земјоделието. Финансиската поддршка иде од 50 до 65-75%, зависно од подрачјето, зависно од носителот на земјоделското стопанство, кој што е апликант, и зависи од програмата, дали е за рурален развој или во ИПР програмата. Што значи, овој начин на обезбедување на финансиска поддршка е достапен за сите земјоделци кои што имаат потреба од обезбедување ваков начин на наводнување на земјоделските култури. Поради пандемијата и подрачно одделение на Агенцијата за потик и развој на земјоделието на работи со полн капацитет, коронавирусот ги запре теренските активности на оваа институција, која задолженијата сега ги извршува преку телефон и интернет.